Денеска сакаме да информираме јавноста за активностите и акцијата што ја прави општина Карпош за реконструкција на крововите на колективните и индивидуалните стамбени згради, како и за реконструкција на лифтовите во зградите кои што се над 5 ката на територија на општина Карпош. До сега се имаат пријавено 45 колективни стамбени згради за замена или изградба на крововите, кога зборуваме замена за да ги отстраниме салонитните табли кои што според некои научни сознанија се канцерогени, како и реконструкција на индивидуални стамбени објекти кај граѓани кои што имаат салонитни табли, се имаат пријавено вкупно 42 семејства. Целта е овие материјали, значи салонитните табли, повеќе да не постојат на територија на општина Карпош и со една цел да во наредните некои 5 до 7 години буквално да нема ниту една куќа која ќе има салонитни табли, особено онаму каде што имаме млади поколенија. Сите кровови ќе бидат лим кој што го обезбедува општината Карпош и ќе бидат во бела боја, од причини што научните сознанија кажуваат дека доколку крововите се бели, дека се има сериозно влијание врз температурата на воздухот, што значи да имаме и сериозно влијание врз подобрување на климатското состојба на територија на општина Карпош. Исто така имаме акција за реконструкција на лифтовите со цел да ја подобриме безбедноста на граѓаните во нашите колективни стамбени згради и со цел да се намали потрошувачката на електрична енергија која што трошат овие згради. До сега имаме на Совет поминато 8 и уште 4 стамбени објекти, значи вкупно 12 стамбени објекти кои што ќе биде извршена реконструкцијата на лифтовите или пак изградба на нови лифтови. Сакаме да ги повикаме и оние други колективни стамбени објекти каде што имаат дотрајани лифтови да се обратат до општина Карпош. Ние учествуваме со 65% од трошокот, останатите 35% треба да бидат собрани од средства од станарите на овие колективни стамбени објекти. 14 милиони денари за поправка на лифтовите и изградба на лифтови и 22 милиона денари, тоа се средства кои што се за реконструкција на индивидуалните и колективните стамбени згради за нивните кровови. Она што е битно е што кај крововите граѓаните обезбедуваат работната рака, а се останато плаќа локалната самоуправа, што значи дека и одговорноста за квалитетот на изведбата и така натаму сакаме малку да ги потикнеме граѓаните за поголем интерес и учество во реконструкција на крововите со цел една ваква заедничка акција покрај реконструкцијата на фасадите да овие стамбени згради практично бидат добедени во една одлична состојба и наредните 30 години граѓаните да немаат никакви проблеми со колективните стамбени згради.